Наместо да се лечи, да се спречи. Една колоноскопија може да спаси живот. Ова е пораката од Институтот за јавно здравје во месецот посветен на борбата против рак на дебелото црево. Колоректалниот карцином е трета причина за смрт од рак во Македонија, а секоја година расте бројот на дијагностицирани за 1,4%, вели директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска. Последните статистички податоци покажуваат дека годишно најмалку 150 граѓани ја губат битката со колоректален карцином. На удар се граѓаните под 50 годишна возраст. Март е месец за подигнување на свеста за колоноректалниот карцином, кој што според податоците со кои што располагаме е трета причина за смртност и четврта за морбидитет, кај лицата возрастната категорија на граѓани, но под 50 години. Истражувањата покажуваат дека од 2000 година пак навака, секоја година за 1,4% имаме нови пријавени случаи со колоноректален карцином. Точните причини за ваквата појава не се познати, но се смета дека станува збор веројатно за комбинација од фактори. Скринингот е клучен за превенција, поради тоа што колоноскопијата не е баш прифатлива од граѓаните како превентивно испитување. Треба да се вратат неинвазивните методи, за да се дојде до рано откривање на карциномот, смета Андоновска. Мислам дека и оваа институција не се искористени доволно капацитетите од причина што луѓето не се решаваат да дојдат на скрининг. Бидејќи се користи повеќе инвазивна метода, значи методата за скрининг е инвазивна и мислам дека тоа се причините зошто мислам дека ние треба таму да се усмериме малце повеќе, не само да прошириме палетата на институции каде што ќе се прави скрининг, туку и да возможиме на некој начин и помалку инвазивен скрининг, тоест да ги вратиме во функција и ФОП тестовите или тестовите за окултно крварење. Скринингот сега се прави само на гастроентеропатологија. Лани се направени 224 прегледи, годинава 85, што е мал број, велат од клиниката. Ракот предизвикува 20% од смртните случаи во европскиот регион и е втора причина за смртност и морбидитет во Европа после кардиоваскуларните болести.